Две службенички од Министерството за труд и социјална политика досега биле на распит во Јавното обвинителство во рамки на предистражната постапка која беше отворена по допрен глас за сомнежите дека се бара мито за да се посвои дете. Дознаваме од извори во обвинителството. Сослушани се службеничката која беше директно посочена дека побарала пари и уште една службеничка која била повикана во својство на претставник на Министерството. Се истражуваат обвинувањата кои скопјанката Кузманова ги упати кон конкретни лица од Министерството. Таа минатиот месец во камерата на Телевизија 24 тврдеше дека во 2013 година и биле барани 2000 евра кеш за да го добие финалниот потпис за да стане законски старател. Пари кои таа првично се согласила да ги плати, мислејќи дека се легални и дека се уплаќаат на шалтер. Кузманова тврди дека детето ѝ било одземено од страна на социјалните работници, бидејќи не ги дала парите, а потоа била обвинета и експресно осудена за семејно насилство. Судски процес, кој според Меѓаши имал бројни недоследности. Кузманова целокупната документација ја предала на обвинителството, а како што дознаваме, на распит ќе бидат повикани сите чии имиња се поврзуваат со одредени нелогичности. Следни кои ќе дадат исказ пред обвинителката се службеникот од Министерството кој претходно се водел како старател на детето и медицинската сестра од градинката во која било запишано и која прва ги забележала наводните повреди. Медицинската сестра била еден од клучните сведоци против Кузманова. Тогашниот старател и медицинската сестра се повикани на распит на 8 мај. Откако обвинителството почна да ги истражува сомнежите за мито при посвојувањето, и народниот правобранител обелодени дека отворил истрага за која постојат сомнежи дека е вмешана и клиниката за гинекологија, во која абортираат и се пораѓаат малолетните штитенички. Иџет Мемети истражува каде завршуваат тие деца. Ова не е прв пат омбудсманот да ја истражува државната гинекологија. Од детската амбасада Меѓаши изразуваат загриженост за ваквите состојби и велат дека истражните органи треба до крај да ги расветлат сомнежите.